Значи, имате искуства од колеги кои што имаат притисоци од работодавачите? А, да, имаме. Имаме и тоа доста сериозни. Знаете, станува збор за индустрија медиумска која што е исклучително влијателна, секогаш била, секогаш и ќе биде, колку и да ги менува формите, начините, дефинитивно работодавачите прво, во продолжение и големите фирми, компании, на крајот и политиката и политичарите се обидуваат преку медиумите да вршат влијанија, притисоци, да доаѓаат до посакувани начини на информирање, а некој тоа го купува, некој тоа го прави по пат на реклами, некој тоа го прави по пат на класичен притисок. Имаме случаи на отстранување од работа, сериозни казни и така натаму и така натаму, но затоа е синдикатот тука, за да се обратите во оној момент кога ситуацијата ќе избега од контрола, еве така да речем.